За прв пат на нашата ликовна сцена, дела наменети за галериски ќе бидат изложени на отворен простор, вели директорот на Националната установа Стоби за изложбата на Петар Хаџибошков, кој важи за една од најрепрезентативните личности на нашата ликовна сцена. До сега во Македонија јас не сум бил сведок на слична изложба. Изложбата на Петар Хаџибошков во Стоби ја планиравме веќе две години. Идејата за изложба на отворен простор е малку, по старт малку звучи чудно, затоа што тоа е сепак скулптура која што е наменета за галериски простор. Изложбата е дел од програмата Скуп и жив град. Таа не е постхумна ретроспектива на Хаџибошков, туку можност за разгледување на културното наследство на Стоби и увид во различни фази од творештвото на авторот, реализирани меѓу 1962 и 2004 година. Низ 40-тина негови скулптури се преиспитува врската меѓу антиката и модерното. Ние ги поставивме на, еве, на број, тоа се 24 локации или пунктови, самостојно или во групи, дела кои на некој начин отвараат прашања кои се взаемни, како да кажам, значи тука да се отвори некаква комуникација. Ова би била една фасцинантна идеја, мислам и за него. Меѓутоа, овде не е само просторот во прашање, него и локалитетот, Стоби. Како што знаеме, неговите скулптури се баш инспирирани од античката култура, поготово грчката античка култура збориме. Така да, ова е некој вид не само на синтеза, ама и малче на враќање, тоест homage. Изложбата ќе биде отворена до 11 октомври, а во случај на ветер или дожд направен е план за заштита на делата од тим конзерватори.